Вистина е дека во изминатите 10 години една учебна година не стартувала без никаков проблем и тоа, ненавремено изкнижени учебници за сите одделенија, промена на материјалот во истите, замена на учебникот со помошен материјал, тендери за сведителство и ред други проблеми се само дел од македонското образование. Вистина е дека според резултатите од ПИСА, тестирањето укажува дека способностите на учениците во читање математика, природни науки се под меѓународен просек. Образовниот систем недоволно ги развива критичкото мислење и научниот пристап кај учениците. Вистина е дека на 26 октомври 2022 година децата од основните училишта треба да добијат учебници според новите наставни програми. Задолжени за печатење на учебниците бе од печатницата Европа 92. Станува збор за учебници кои се направени според новата наставна програма. Истите не беа готови пред стартот на учебната година, по учениците мораа да учат од скрипти. Учебници по англиски јазик не се одобруваат веќе 3 години поред. На 17 август 2023 година, МУН информира дека учебници за 3-то и 6-то одделение се во изработка и дека процесот ќе се убрза. И првата недела книги ќе има, но за жал тоа не е така. 5-то одделенците немаат учебници по историја и општество, учебник кој беше одобрен од Националната комисија во ноември 2022 година, испечатен, дистрибуиран, но поради грешки се повлече од употреба. Вистина дека во прерачникот за животни вештини за 7 и 9 одделенија има работилница именувана кондоми и без предрасуди. Ова работилница предизвика лавини реакции на социјалните мрежи. Вистина дека тендерите за учебници за основно и средно образование за ова и следната учебна година тежат вкупно 16,5 милиони евра. За споредба, минатата година изнесуваше 5,5 милиони евра. Националната комисија за учебници се уште работи на одобрување на нови учебници и некои ќе стигнат дури на крајот на годинава. Вистина дека Комисијата за спречување на заштита од дискриминација утврдила дека Министерството за образование констатираната повреда на правото на еднаков пристап до квалитетно образование до 31 август, што била нивна законска обврска. Вистина е дека КЗЗД можно е да го тужи МОН за дискриминација. Монот вкупно 126 учебници, по задолжителни предмети нема дури 43. Само учебници во прво и второ одделение добија сите ученици.